Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани на општина Кисела Вода. Во интерес на вистината, денес како советничка група ја свикавме оваа пресконференција. Денеска како совет имавме продолжение на 43-та седница на советот, откако претходно на наше барање и наше напуштање на советот, минатата седница 43-та беше прекината, бидејќи мнозинството од страна на Социјалдемократскиот сојуз не сакаше да одобри изгласување на предлог точка од наша страна, а тоа е повлекување на постапката за дупот за постапката за дупот за расадник и условување на градоначалникот, односно задолжување од нас како советници за градоначалникот да отпочне нова постапка, предлог постапка за донесување на нов ДУП во расадник, каде што во таа постапка јавно и транспарентно ќе се вклучат сите општествени чинители, ќе се вклучиме ние како советници, ќе се вклучат останатите советници од Социјалдемократскиот сојуз од нивните редови, но пред се ќе се вклучат и граѓаните во расадник. Ние како советничка група секогаш сме во дослух со граѓаните, како советничка група од ВМРО ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија, и секогаш работиме исклучиво во интерес на граѓаните на општина Кисела Вода. Ние не сме, како што беше наративот на градоначалникот во врска со прекинувањето на минатата седница, ние никогаш не сме биле против интересот на нашите сограѓани овде. Напротив, ние работиме во насока да ги заштитиме нивните интереси. Огромна група на граѓани од расадник, кои што знаат со каков проблем би се соочиле со нови 30.000 жители таму, би се соочиле со една катастрофална бетонизација на таа површина во расадник, би се соочиле со над 5.000 нови возила во таа површина, се со цел некои поединци да профитираат од сето тоа. Дојдоа, пристапија кон нас и ние во таа насока побаравме од страна на градоначалникот да запре оваа постапка и да отпочнеме нова постапка со која што би ги слушнале граѓаните и секако не би дозволиле бетонизација на населба расадник. Денеска ние, како советничка група, повторно побаравме да ни се овозможи и тајно гласање по однос на оваа точка. Градоначалникот, бидејќи знае дека во услови на тајно гласање нема да може да ги притиска советниците од нивните редови, бидејќи изминатиот период од неколку дена имаше и такви од нивната страна советници кои што придоа и до мене како координатор на советничката група од ВМРО ДПМН, но и до останатите советници и тврдат дека не се согласуваат со сето ова лудило кое што го планира Темелковски на тој простор во расадник. Побаравме тајно да се гласа. Филип Темелковски соочен со тоа дека можеби, а јас сум убеден дека ќе имаше представници од нивните редови кои што ќе гласаа против тоа да помине оваа точка за расадник, не дозволи тајно гласање. Што значи на нас, како советничка група, елементарното правото на глас денеска ни беше оневозможено. За да нема забуна во јавноста, јас ќе повторам и ќе потенцирам дека ние не сме против градинки во Кисела Вода, кои што не се градат изминатиот период од 3 години. Ние не сме против нови атмосферски и фекални канализации кои што исто така не се градат изминативе 3 години. Ние не сме против интересите на нашите сограѓани. Ние сме против градежната мафија која што сака околу 100 нови згради да донесе на површината слободна во населба расадник. Мораме да работиме во интерес на граѓаните и токму заради таа причина, а дополнително и со тоа што нас ни беше оневозможено основното човеково право, правото на глас денеска да го оствариме како советници избрани од над 16.000 жители овде во Кисела Вода, ја напуштивме и денешната седница. Советот продолжи да функционира насилно, со тоа што се повикуваат на некоја си одлука од страна на Министерството за... Не одлука, тоа е укажување од страна на Министерството за локална самоуправа, каде што 12-тиот неизбран се уште советник од нивна страна, односно советник без верификуван мандат, има право да присуствува, да прави кворум, но нема право да одлучува на седница на совет. Ние таа одлука нивна и ова грубо кршење на човековите права на сите граѓани овде во Кисела Вода од нивна страна ќе го спориме и до Уставниот суд. Нема да запреме овде и нема да се повлечеме се додека не се задоволат потребите на граѓаните во населба Расадник и во цела општина Кисела Вода. Ви благодарам.